се прави. Тешко е ова постоење. Испишаната судбина не е лесна. Не, не можеш да ја победиш. Едноставно треба мирно да се пуштиш низ незиниот тек, ако не сакаш да се повредиш. Да бидеш или да затвориш очи, да се помириш со се, или да застанеш на нозе и да кажеш не. Срцето не знае. Еве и јас од една понова моја песна за деца. Осогоска планина. Леле, деца, каква убавина со тато да се шеташ по Осогоската планина. Над тебе небо сирно, врвот руен вис се руни, пред тебе поле ширно, поглед, восхит што ти буди. Цвеќиња во сите бои, пред стапки твои в ред се редат, и диви коњи трчат в строј, празник се за очи мои да ги гледат. Срна скока в зелен шир, срце полниш, слушаш мир. Од чешма ајдучка гасиш жед, со бистра вода студен лед. И Царев врв се далеч гледа, и стадо овци што чобан следат, и воздух чист и полни гради, и ветер студен душа лади. Леле, деца, каква убавина со тато да се шеташ по Осогоската планина. Ви благодариме. Се надевам дека ќе продолжите и понатаму да творите. Секогаш ќе бидеме на располагање, значи Киц Романси и натаму ќе продолжи да ви поддржува и да секогаш да ви биде партнер во понатамошниот успех. Сега, како во досегашната соработка, ќе ви подариме по една благодарница. Не исклучи после само на реко поврсту. Благодариме уште еднаш. А сега ќе продолжиме со вториот дел од програмата, каде што ќе ни се представат нашите гости од Делчево, односно од експерименталното театар.